Мојата екс најверна другарка Маја денеска во школа ми кажа дека сум била лажливка. Е па нема смисла. Одма помислив на она кога луѓето ќе ти кажат да не лажеш. Ама после 5 минути ќе си речат: „Па веќе кога треба да заштитиш некого и ќе излажеш.“ Е па, и јас сакав да заштитам некого, себе си. Да, закаснив. Ама закаснив затоа што гледав филм до доцна навечер и тоа филм што Маја ми го препорача. Да, излажав дека сум била на забар, ама Маја да отвори устата како чорапа и да каже на цел клас дека мајка ѝ ми е забарка и дека лажам, што сум изгрешила јас на неа, освен тоа што кажав на цел клас да не гласат за неа за школскиот одбор, а наместо тоа да идеме на драмската секција после школа. А Маја ја мрази драмската секција. И сега утре морам оправдание да носам. Не може, јас веќе нејзе не ѝ зборам. И не ѝ зборам ни после кога мајка ќе треба да не носи во Сити Мол. Еве ја, ми пишува порака. Јас веќе не зборам со тебе. Аха. Е па, ајде во 5 часот да соберете ме од пред зграда. Е па сега, Сити Мол си Сити Мол. Не.